Нема одржување пред времени парламентарни избори. Децидене премиерот Зоран Заев, со што го одби барањето на шефот на опозицијата Христијан Мицковски, заедно со локалните наесен да се одржат и парламентарните избори. Заев вели дека треба да се престане со ваквата практика, бидејќи тоа се одразува на севкупната македонска економија. Конечно, треба да престанеме со предвремени избори. Предвремените избори ги стопираат ваквите производствени капацитети, севкупната македонска економија. Државата има јасен правец по кој што се движи, европеизацијата продолжува. Секое предвремено истрачување на избори значи кочење на ваквите процеси. Затоа редовните избори се во 2024 година. Изминативе денови шефот на опозицијата Христијан Мицковски на неколку пати потенцираше дека поради лошите политики на власта потребно е што поскоро да има предвремени парламентарни избори и дека Заев го нема потребното мнозинство во парламентот. Тоа го повторија и денеска од ВМРО ДПМН. 4-годишен период со најкриминалната, најкорумпираната, најкорумпираниот режим предводен од Зоран Заев е преголем период за да се остави таква катастрофа за Македонија. Зоран Заев го нема владеачкото мнозинство, тоа го докажа и гласањето на интерпелацијата за Никола Димитров. Невисокото раководство на ВМРО-ДПМН на чело со Мицковски во последен период тврди дека опозицијата преговара со пратеници од владеачките партии и дека наскоро е можно ново парламентарно мнозинство.